Наместо невладините организации и ромите сами да си ги кажуваат приоритетите и проблемите и да ги решаваат заедно со општинските власти. Ова е една од целите на програмата Ромактет, во која се вклучени 12 општини од државата, меѓу кои Виница, Кочани, Берово и Штип. За таа цел, денес во Штип се формираше општинска работна група. Општинската работна група се формира со цел, од една страна, претставниците од администрацијата, од локалната самоуправа и групата која што веќе ја формиравме од страна на заедницата, да се зборува и да се идентификуваат приоритетите на самата заедница. Од страна и на заедницата и на локалната самоуправа, од општинската работна група, веќе за следниот состанок имаме договорено да имаме еден заеднички состанок помеѓу групата која што е формирана од самата заедница и локалната самоуправа. Крајната цел на овие активности е ромските приоритети да влезат во општинските акциони планови за работа, но и да се изготват проекти кои би се финансирале од европските фондови. Целата оваа програма е финансирана од Советот на Европа. Се имплементира во шесте држави од Западен Балкан, плюс Турција, тоа се Македонија, Албанија, Србија, Црна Гора, Босна Херцеговина и плюс Турција, како што реков. Значи, програмата е финансирана од Европската комисија DG NEAR и од Советот на Европа, каде за имплементација сме ние Асоцијација за демократски развој со нашите фасилитатори, а воедно е потписник на Владата на Република Македонија и омбрела на целата програма е Министерство за труд и социјална политика. Програмата ќе се реализира во период од 3 години.